Дами и господа, време е да разговараме за нашиот подкаст. Сноекаст, како што знаете и самите, не испана баш така како што мислев јас да испани подкастот, затоа направивме некои си промени пак, по четврти или петти пат. Знаеме дека секој има различни вкусови и не можеме секоја тема да обработиме во еден епизод од подкастот. Затоа ни се потребни вашите деконструктивни мислења, коментари и секој коментар ќе ни придонеси до нас да ви придонесиме вас квалитетна содржина кој што ќе сакате и ќе уживате во таа содржина. И затоа оставете ги вашите коментари на нашиот Инстаграм, на официјален профил кој што може би тука, на нашиот официјален Дискорд. А тука Сноевизмот, кој што имате Discord линк, исто така клучете и вашите нотификации од YouTube subscribe батонот, бангао, the bell button, што ви кажете дверите во Америка. И сите коментари ќе бидат прочитани од наша страна, новиот контент ќе биде по ваш вкус. Исто така, јас му дадам на подкастот 3 недели време да добие поке гледаност, да добие поке value, вредност, кој шо може вие да придонесите до тоа нешто, додека нема гледаност, нема immersion, нема шеровање, пропаѓа рейтингот, јас тој подкаст ќе укинам Сноекаст, бам тука Сноекаст, ќе биде укинат и ќе биде заменет со нов контент кој што е планиран од моите нови кадри, стари кадри, нови планови, луди планови и нови видеа. Па сега да видиме како ќе испадне работата, али? Идете на подкаст. Па да видиме кој е кој луди. Ти се седи. А те праша дали му се седи? Дали му се седи? Неќе оно му обришам газо, ако му се седи. Окей, окей, окей.